Оваа опрема е многу значена во овој момент. Се работи за три биосейфти кабинети со високо ниво на заштита и еден автоматски екстрактор за изолација на вирусна РНК, како и реагенси за 3000 анализи. Оваа опрема ќе овозможи лабораториите на Институтот за судска медицина и на Институтот за микробиологија да го зголемат својот капацитет, односно бројот на анализи за детекција на COVID-19 на дневна основа.